Росица Колева, слушнавме, од Кембридж се врати во Скопје. Мислам дека ќе ви помогне тоа што ви го раскажуваше, како најлесно да аплицирате за стипендија, како да добиете стипендија, како да се однесувате таму, како да си ја барате својата шанс. До мене е Анита Мицова. Од Струга ја ма потеклоти и од Виница. Да, точно. Виница важи за еден од градовите во Источна Македонија, од кој што најголем дел граѓани заминале за Италија. Мицова исто така за Италија. Место не ја држи во Струга, во Скопје, во Виница. Во Италија често свири. Да, настапувам често во Италија. Значи, најчесто летната сезона, кога почнува летото. Од 1 јуни до 15 септември некаде, јас сум секоја вечер. Каде настапуваш? Предходно бе во Венеција, сега сум во Бибионе, се вика местото. Пееш италијански канцони, научи нешто? Не, значи, интернационална музика, поп-рок, италијански, нормално, значи, италијански и англиски песни. Туристите се јапонци, кинези, да, американци, германци. Да, имамо. Добро се плаќа? Да. А зашто, за разлика тука. Зошто да се враќаш? Или печелиш таму преку сезона? Па видите вака, значи зошто се враќам? Затоа што каде си роден, таму ти е најубаво. Анита, ако ти најдат место во музичко да предаваш тука, као наставник, дали би се вратила? Воопшто не би одела во... Не. Кои се твоите планови? Моите планови музичка кои кариера? Се... Во Италија? Не, музичка кариера не во Италија, значи... Или да си најдеш некој добар италијанец и... Не, јас сум веќе мажена, имам и детенце. Нека ти е живо и здраво, да? Италијанец? 25 години во Италија, да. Од Виница, не? Не, Стружанец. Стружанец, да. Да. Нека ти е живо и здраво, детето. Фала. Што ќе пееме вечерва? Еден спот поросна ќе го... Па, што ќе пееме? Видиме и ќе го слушнеме, два живота се вика, тоа е првенче на Анита, сега... Не, првенче не ми е, значи, предходно имам едно 5-6 песни, имам и спот предходно, али сега овие две недели ја промовирав мојата нова песна «Два животи», за која снимав и спот. Вчера... Кај се емитувале ти, ја не с... Маджо... Се знаем. Или нови технологии користите. Само вака, знаеш, она, музичари меѓу себе, онака се гледаат по-добро. Се мириса. Но, да, но, као, добре. Добре, ти личи на... баш ми е мило што е добра. Ти личи на... Не, не го знаев, овој детаљ не го знаев дека е мажена за... Ти личи на музичар. Да. Или на учител по ото, например, на наставник по ото, по технички образование. Чекай се, да ставам тетоважо. Знаеш зашто има тетоважи пејачите? Поготово народњаците. Не ја кажам тоа. Па јас си јам тетоважане, значи дека сум народњак. Кога држи микрофон да му се чита таблицата, знаеш, онака. Јас си јам тетоважа, па не, значи дека околу песната ја завршиме, автор, аранжман, значи, два текст. Животи, музика и текст е на Весна Малинова Бабамова. Штипјанка, добро. Да. Најјаки сте вие Штипјани. Знам. Аранжман е на Кирил Бабамов, незиниот сопруг. Снимана е во студио XL, студио Момировски, со кој спремам и албум. Значи, албумот е веќе скоро готов, али малце по малце. Стилот е? Стилот е, значи, два животи е малце Бразил, по коме... Бразил, Португалија, Јужна Америка, така, или? Не, бро, да, значи, два животи е малце по комерционална, по прифатлива за ушите на публиката, а другите песни се по джез, по... Не знам како да ги нареш. Музика од душа за душа. Light jazz, како се вика тоа. Музика за релаксирање, цел албум. Анита, да те слушнеме со бендот? Се да ме слушнете со бендот, ама... Не знам, ајде да видиме што можеме да направиме. Пробајте нешто. Да. Може јас некој да се наместите неколку твитови да слушнеме од Маджо. Твитовите, да. Повели. Ева вака, бидејќи се занимаваме со матурските вечери и со стипендиите, овој ќе биде интересен на улица Темница. Матурска вечер денес јас ја разбирам како надпревар кој убава облека ќе носи наместо да помине убава вечер за последен пат. А еден многу интересен тип кој што има никнејм Спонтан Абортус вели: само во Македонија може прво да се слави матурска вечер па после да се полага. Е, столе, видиш како се тие работи. И сега, пример, Ампаро вели пак: се ми е исчистено, само прв еден испит имам за јуни. Едва чекам да аргатувам цело лето, пошто нели кој највише учи, нормално дека не зима стипендија. Тоа е нешто слично од она што може да го разберам, дека не секој добива стипендија. А музика се части секојаш,
за без пари доаѓа. Повелете. И то е са, ветер ми шепоти. Го мачи се, го боли се, му доаѓа да заплаче и не му како мене. И то е са, и то е са, звезда ми кажува. Го следи се, што рековме, му доаѓа да полуди и не му како мене. Да застане сред улица и до небо да викне. Признавам, не можам без тебе, не можам без тебе. Понубро уби ме, но не оставај ме. Признавам, не можам без по-добро уби ме, но не оставај ме. Ај, може да ще една да направим? Имам и аплауз тука, браво за аплауз. На Бога камења не сме фрлале, во други повеќе не сме грешеле. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Песни, стихови, цели фермани, ноги неспани, солзи солени. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Чукриво дрво, висина е, на дворе пролез живи сме. Чукриво дрво, висина е, заедно да сме јас и ти. Како дечиња во кревет гушнати, не стануваме, а веќе плане е. Тоа е ова, ова е тоа. Дрво,
живи сме. Чукни во дърво, чукни три пати, заедно да сме аз и ти. Чукни три пати. И сепак размислува да замине од Македонија, затоа што државата, како што вели, не му овозможила ништо. Нашите следни гости се госпоѓа Ана Јанчева Дудановска, менеджер во Hotel Dream, и господинот Емил Поповски, од Оаза, локален бизнисмен. Госпоѓа Јанчева Дудановска, вие сте еден интересен пример во обратен правец. Сите заминуваат и не се враќаат, купуваат карта во еден правец, да идем, да се не вратим. Вие купувате, како беше во тој вицот? Идем и дојдеме, повратна карта. Бевте во Норвешка. Норвешка е измонаредна држава. Така, се согласам. Има фонд еден за идните генерации од 600 милиарди така. Евра или долари, не е битно, многу пари се тоа. Значи, се што печелат од нафтата, затоа што нафтата е истраплив извор, така, го резервираат за идните генерации. Така. За да идните генерации го почувствуваат благодетот на тој извор кој што е на сите, не само на овие што така сега го живеат. Зошто се вративте? Бевте таму на специализација, магистратура. Да. Значи, јас прво не заминав за да работам во Норвешка, значи заминав да се специализирам за среќа во една одлична земја, значи не можам да се пожалам, државата, перфектно среда, значи една утопија ми се чини. Но по завршувањето сватив дека парите не се сео живот. Значи тоа што ми фалеше сепак беше фамилијата, пријателите и оној социјален живот што ние овде го имаме. И ми се чини дека секој треба да излезе да проба и можевте да останете таму. Цело семејство? Под... Не, не. Јас не бев со семејството, бев како студент. Значи, опциите за да останете во Норвешка се малку лимитирани. Строги се? Да. Да, да, да. Значи, се прилично не ни размислува за државјанство, ама со самиот факт дека завршив на Норвешки универзитет, не ми се дуваше работна дозвола. Значи, отворено се кажува дека за да добиете работна дозвола, треба да излезе оглас во Весник, што ќе вика дека им треба менаџер. Добро, нација кој што има проблем со наталитетот, како обезбедуваат работна сила? Па, нив им треба ефтина работна сила, им треба работна сила за позиција за кои што они не сека да работат. Канцеларијски позиции и високи позиции, они не ги даваат на странци. Значи, најчесто бара дефицит. Па, не се себични, едноставно може би тоа е и права политика. Значи, на собствениот народ му ги даваат на добрите работни позиции, а тоа што не сека да го работат, го даваат на странци. Колку време бевте таму? Три години. Три години. Да. И веднаш се вратите. После тоа заминувавте пак и онака на прошлите? Не, не, не. Кои на шетање во секое време, инаку не. Кои кадри најмногу се барат? Веќе кажавте, канцеларијски тие фини работи. Значи, дефицитарни кадри во Норвешка се лекарскиот кадар, значи доктори. Се барат нафтени инженери. Во последно време имам доста пријатели кои што се нафтени инженери кои што останаа да работат во Норвешка. Ама сега останаа без работа ради криза во нафта, со нафта. Да, падна цената. Така. Така да дел од нив веќе размислуваат да се вратат назад и ефтина работна сила од аспект на, ајде да речам, мигранти кои што работат во кујни, значи сервис позадина во кујни, тоа. Наши други студенти, наши од Македонија. А во мојата генерација, тоа беше 2009-та, бевме тројца само од Македонија, двајца што завршивте ве... економија прво. Овде завршив туризам во Охрид. А специализиравте? Таму магистрирав хотелски и туристички лидершип. Лидершип? Да. Го користите тоа тука? Па се трудам. Или норвешки е неспојлива? Па е неспојлива, ама се трудам. Се трудам да го мотивирам персоналот на ниво кај што ќе може да се спојат многу работи. Може ли да им кажете на слушателите, на гледачите, како најлесно може да дојдат до шанса да го продолжат студирањето, школувањето во Норвешка? Има некои посебни правила или бараат успех само? Не, значи бараат искуство, значи како секоја MBA диплома, да. Значи бараат искуство прво во полето кога што сакате да магистрирате. Јас аплицирав, влегов во државна квота, значи не плаќав ништо за моите студии во Норвешка, ме примија без проблем, така да не можам да кажам дека е некоја посебна рецепта. Со самиот бекграунд кој веќе го имав од 3 години работно искуство пред да заминам на магистратура, тие откако се вративте тука. Мм. Се ви е фино. Не ви смета ништо. Не сте размислувале се вратите пак? Не, за сега не. Не ви пречи политичка криза, не. Па може и ми пречи, ама за сега не. Не ви пречи. За сега не. Прислушкување, ништо не ми пречи. Во бизнисов? Во бизнисов моментално така ми пречи мигрантската криза и затоа имаме доста реперкусија од странските гости.
Значи, објаснете ми го тоа. Значи имавме најави некои, требаше на почетокот од годинава ова да биде едно од најдобрите години. Па да, се плашат, најверојатно сметат дека мигранти од Балканскава рута, па не само за Струга, за цела Македонија. Кои ви се гостите кои што не ви се резервирани за оваа сезона? Најчесто, значи, најголем број холангани, најголем број холангани, значи имаме австрици, турци, грци, значи буквално цела Европа. Белгици се отвараат, Томас Кук сега во јуни почнува, така да скоро значи, цела Европа. Полни ќе ви бидат капацитетите? Очекуваме, кои да. Кои ви се најпосакувани? Не е битно, пари битно да имаат. Не би рекла, мене сите гости ми се посакувани, бидеќи сите се исти, ама може би како најголеми потрошувачи австрици, германци. Па е нормално, норвежаните ако дојдат, колко е посекувани таму, 5-6 јади е. Доаѓаат и многу норвежани, така да, ама тие е летниот период, значи јули и август, овде традиционално веќе 30 години во Рим доаѓаат норвежани. Браво, поради предходна традиција некоја, и тоа так. Се надоградува се. Имаме слушател, Климент Наумов, туристички водич од Охрид. Ме слушате, добро. Евака, колку време работите како туристички водич и дали ви е опфатена и Струга сега, да не бидеме себишни? Што најчесто бараат да видат, каде најчесто сакаат да прошетаат, тој внатрешен туризам, на што е фокусиран? Имате ли некои специализирани турнири? Со магарења, вински туризам, ги носите на... Е, стриптиз нема, ама, на танци, на ора, бараат ли традиционални игри, музика? Сафари со магарија. Да ве прашам, барад, жени или постара е структурата на гостите? Дванаесет години сте тука, не сте размислувале да заминете во странство или убаво ви е тука? Благодарам.
Климент Наумов, туристички водич од Охрид, слушнавме што најмногу бараат странските гости во Охрид, во Струга, во овој регион. Нашиот втор гостин во оваа тура е господинот Емил Поповски, Оаза, локален бизнисмен. Тој важи за еден од најупорните во останувањето тука, иако речи сите негови другари се заминат или во Скопје или во странство, тој упорно останува во Струга. Како Струга нема друга, многу други си нашле друга, освен Емил Поповски. Емил, на што се должи тоа? Убаво ти е тука или чекаш да пораснат децата, па? Љубовта према угостителството е интересна работа. Тоа е една завист, а и љубовта према своето место е исто друга завист. Јас тука, своите фамилијата моја ми остала доста наследство, каде што треба да го одржавам. Значи, многу од моја генерација го фатиле патот на продажба и откорнување од своето родно место. Јас на тоа не се сложив. Струга нуди можности. Гледаме дека, како што кажа, нета цел свет ни доаѓа во нашиот град за да го скршувал од тука. Значи, во Струга треба да се најдеш. За да се најдеш, треба да знаеш да работиш. А за да знаеш да работиш, треба да сакаш да работиш. Тоа е прво. Да. Значи, доколку се одлучиш во животот да го прифатиш, да ја прифатиш работата, тогаш ќе го прифатиш и живот. Значи, во светот има многу сиромашни места, што народот си седи во своите домови и е задоволен со тоа што го прима. Јас не викам дека народов е задоволен, нашава држава со нивните примања. Меѓутоа мора да се пронајдат во што се добри, во што може да успеат. Или нивната струка, ако не е, да најдат друга струка во работата за да обстанат. Време во знаме, аз дека е тешко. На сите е тешко, не е само на тие што си одат. И ние што останува, ова размислување го пренесуваш и на твоите деца или сакале некаде тие тоа треба да дојдат во ситуација да студираат, ќе мора да заминат. Или тоа привремено ќе се случи, па ќе мора и они да се вратат да го чуваат наследството. Видите, мојата должност беше да го зачувам наследството што го имам. Моето наследство не е нешто огромно. Меѓутоа е доволно за да се живе, за да бидеш со својата фамилија, родителите, за да бидеш со братот, што е многу важно исто, и да се дружите и да славите тука заедничко. Јас имам искуство, како што спомнавте вие од своите другари, каде што си и во Англија, и во Америка, и тоа многу ме боли што ги немам тука до мене. Ние бевме многу интересантна генерација, многу добро живеевме. Може се каже дека се думи за просто од нив се за многу малце. Значи ние немавме мобилни телефони, интернет и компјутери. Јас компјутер да има во тоа време, тоа беше престиж. Меѓутоа, тие се одлучија на подруга варијанта, да се иселат од своето место, без разлика, тие не го продадува тоа што го има, ги остадува нивните родители, меѓутоа, тие отидува да си најдат, да си ја најдат среќата во потребите во друга земја. Ако немаше бизнесот со гостителството, тогаш постоеше шанса да се бара стрике на друго место по страна на... Абсолютно. Абсолютно. Значи, јас, колку што имам забележено, 26 години, работам ноќен живот, пропратно имам и гостителски дејности што се во денскиот живот, кафетерии, сум имал ресторан, сум имал и други дејности што сум се бавил за тоа. Меѓутоа ми остана на срце ова ноќниот живот под број 1. И нормално имаме ние соби за издавање на апартмани, тие работи, си ги одржаваме тие работи. Меѓутоа да ги немав тие работи, нормално ови 26 години, после 99-та година, многу тешко беше во Македонија. Многу тешко. И таа тешкотија не само да доаѓа дека државата нива, времето си седи, времето има, секоја година дрвјата раѓа. Да, раѓа, сонцето изгледа. Секоја година сонцето излага, водата си тече.
Меѓутоа беше обструирано од политиката. Политиката многу влијае за младите и за луѓето што сакаат да, да останат во земјата. Е, се, политиката од различни политички партии беше различна. Се чувствува тоа во бизнесот угостителски, во овој кафиш доаѓаат само. Со самовци, само домаровци. Видите, да не ги младите не се уште заразени. Да не имаме сега по партии тие работи. Имавме еден убав почеток 2006 година. Стварно многу се израдвахме. Трна работата. Како шо оди времето сега, пред тоа не ме бенди свеше никакво време. Значи, катастрофа беше. После војната што беше 2000 година, да, го почувствувам. Македонија многу изгуби. Геоположбата комплетно се промени, посебно во Западна Македонија. Значи, дојде луѓе што стварно не имат тотална врска со нивната работа, што се ставени на работа. А тоа влие. Влие на секој. На бизнисмените влие, на обичните луѓе влие, на било кој што е присутен во нашата држава.